ако има коалиција помеѓу СДСМ и ДУИ, јас мислам дека БЕСА и ВМРО ќе добијат наследните избори. Да, дефинитивно. Па тоа е оваа моја теза. Значи, они кои што нема да формираат сега влада, тие ќе бидат сигурни добитници на следните избори. Тоа ли е едната коалиција? Мислам да. Мислам да. Во наредни мислам да, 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 да. Да, да. ДУИ да. Тоа го гледа. Да, ДУИ го гледа, но ДУИ самиот се поставува во една немокна ситуација. Не му е толку немокна колку што сами влегува во глупа, во глупа политичка. Сами влегува. Апсолутно. Ако Заев нема што да прави, реално Заев нема што да прави. Заев или ќе се коцка до крај, или ќе го да. На политичка. Ке него е one way ticket. Да. Тука Радмила, е во залог многу работи составени и тоа е тоа. Нема што да прави. Или ќе се коцка заедно со Заев до крај, или ќе ја нема на политичката сцена. Кај ДУИ не е таква работа. Кај ДУИ не е таква нож до коска ситуација да мора да се продава толку лесно вамо или тамо. Но начинот на кој е вода целата политичка разврска, всушност ги прави најголем губитник. Нема друга варијанта. Ги прави најголем губитник и тие свесно тоа си го прават сами на себе. Мене не ми е многу јасна таа нивна логика. Оние го гледаат растењето на беса.